Многу одамна, длабоко во шумата, си беше едно скришно село каде што живееа едни малечки суштества. Се викаа штрумфови. Беа добри. Но таму беше и Гаргамел, лошиот вештер. И тој беше зол. Мразам штрумфови. Ќе ве фатам, ќе ве фатам. Ако треба и за глава да се скратам. Ќе ве фатам, ќе ве фатам сите. Одбивам да бидам вака заглавен. Шумата сѐ уште постои и ако слушате, ќе го слушнете гневот на Гаргамел. А ако сте послушни, ќе можете да си ги погледате штрумфовите. Сѐ што свети не е штрумф. Те создадов за да ми помогнеш, Штрумфета. А ти не успеа. Но сега ќе се одмаздам. Погледни. Велештрумф веќе не може да те заштити, зашто јас му ги украдов моќите. Не, не, не! Да, да! Не, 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 Велештрумф! Не ги изгубил моќите, не смее, не може! Оф! Оф! Каков кошмар! А беше многу реален. Подобро да проверам дали Велештрумф е добро. Добро утро, Штрумфета! Сакаш свеж чоколаден штрумфдинг? Не, не, благодарам, Алчко. Дали некаде си го видел Велештрумф? Па јас... Штрумф Алчко, кога ќе научиш дека мораш да јадеш за да живееш, а не да живееш за да јадеш? А ако те интересира Велештрумф, Штрумфета, тој работи во својата лабораторија и можам да ти кажам дека Велештрумф работи пренапорно. Само работа без штрумфување ги прави штрумфовите многу здодевни. Така мислам. Експеримент број 15. Додај шест капки лимон и мешај. Да ти се штрумфнам, уште еден неуспех. Не. Велештрумф, добро си? Да, да, Штрумфета, добро сум. Но експлозијата... Нема зошто да се грижиш, мила. Оди си сега, имам работа. Да, Велештрумф. Каков пронајдок, Азриел! Со оваа магија можам да претворам метал во злато. Слушна, Азриел, метал во злато! Ќе бидам богат, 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 богат! Да видам, ми треба 1 грам змиски отров. Да, да, да. И со првите зраци на зората додај 200 грама растворени штрумфови. О, не! Немам штрумфови! 200 грама растворени штрумфови. Да видиме. Тоа е околу 10 штрумфови. Па, ќе ги фатам, ќе ги фатам! Однатре и однадвор, како штрумф ви наредувам, лево и десно на нивата ве подредувам. Еј, па зар никаде не можам да си најдам штрумфска починка? Не можам да разберам, Штрумф фармерче, нешто не е во ред со мојата брзорастечка формула. Мислам дека Велештрумф ги губи неговите моќи. Велештрумф ги губи моќите! Вау, од сета возбуда се изморив. О, леле! Уп! Еј, пушти ме! Фатив еден, сега остана девет. Помош! Велештрумф, помош! И, откако експлодираа тиквите на фармерче, мислам дека мојот страшен сон се остварува. Можеби Велештрумф ја губи силата, знаете, старее. Старее, но неодамна го прослави својот 542-ри роден ден. 542-ри? Не е стар. Мразам 542. Од овие ќе направам превкусна торта. А, сигурно сонувам. Еј, што Тоа се штрумфува. Тортата се лепи. Само однадвор, штрумфче алчно. А, Гаргамел! Фатив два, остана осум. Уште еден подарок и поштрумфав е од мојот. Експеримент број 23. И сѐ уште ги барам точните состојки. Не, не гледам. Да се надеваме дека ова ќе успее. Штрумфска мајчице! Ќе морам да им кажам на штрумфовите дека заминувам. За жал, имав неуспешни резултати со моите последни експерименти, па морам да одам на Магловитата планина за да најдам специјални корени. О, веле Штрумф, те молам, не оди. Не грижи се, Штрумфета, ќе се вратам пред да се стемни. Не, веле Штрумф, не смееш да одиш. Штрумфета, нешто не е во ред? Не, веле Штрумф, само се прашував дали можеби ти треба одмор. Одмор? Глупости. Бидете добри штрумфови додека не се вратам. Да се фатам за работа. Што ќе ни направиш? Сега ќе видам колку вредите во злато. Само 80 грама, а мене ми требаат 200. Стапиците ми се одлични, но премногу бавни. А ми требаат повеќе штрумфови. Брзо! Но како? Не мора да се грижиме, веле Штрумф ќе не спаси. Но Штрумфета ми кажа дека веле Штрумф, тој ги губи моќите. Ги губи моќите? Се разбира. Азриел, не. Благодарам, гнасни штрумфови, ми ја дадовте идејата што ја барав. Там-ди-дам-ди-дам. Само за штрумфски очи. Па, јас сум Штрумф. Хеј, видете што најдов. Слушајте го ова. Под црвениот даб поракава лежи, да ви ја дадам оваа вест, многу ми тежи. Четири штрумфови мора да дојдат или на веле Штрумф моќите ќе проидат. Така пишува. Гледате, ова докажува дека веле Штрумф ги губи своите моќи. Сигурно видовте како ми експлодираат тиквите. И бевме нападнати од летечки зеленчук. Мораме да направиме нешто. Да, така се разбира. Тишина! Јас мразам тишина. Ни останува само едно нешто. Мора да одиме кај црвениот даб. Тоа е најмалку што можеме. Ајде, ајде. Доаѓам. Не, ништо не гледам. Ајде, нема ништо да најдеме овде, одете. Не ми се допаѓа местово, веле Штрумф вели дека... Внимавајте! Види, види, види! Што имаме тука? Сигурно се најмалку 200 грама, бедни, одвратни штрумфови. Ајде, Азриел, треба да правам злато. Ако ми остане некој штрумф, Азриел, ќе ти дадам да го изедеш. Мора да го најдеме веле Штрумф. Да, тој ќе знае што да прави. Можеби. О, совршено, совршено. Утре со првите зраци на зората ќе ги претворам во злато и ќе бидам богат, богат, богат. Сакам да му дадам на тој Гаргамел тупаница право во носот. Да се надеваме дека веле Штрумф ќе дојде на време. Не сметај на тоа, Вицко. Подобро да избегаме самите. Да, но како? Оф, Трапчо, мислам дека се изгубивме. Не сме изгубени, Штрумфета, само не знаеме каде сме. О, некој доаѓа. О, колку страшно. Не плаши се, Штрумфета, јас ќе те заштитам. О, веле Штрумф! Бевме многу исплашени. Фала му на Штрумфот што си ти. Штрумфета, Трапчо, што е? Гаргамел! Наполни цела мрежа со штрумфови. Да, го слушнав дека ќе ги претвори во злато. Злато? Имам план, но ќе ми треба ваша помош. Брзо, кон мојата лабораторија. Што правиме? правиш, Веле Штрумф? Правам злато за Гаргамел, се разбира. Направете како што ви реков и сѐ ќе биде во ред. Добро, Веле Штрумф, ако ти велиш така. Многу си храбра, мала Штрумфета. Опасно е, Трапчо, но знам дека можеш. Не грижи се за мене, Веле Штрумф. Наскоро ќе зоврие и се прашувам кој од вас ќе се раствори прв. Е? Ти ли ќе бидеш ти? Ау, мора ти. Што е тоа? Леле, злато! Уште злато! Штрумфови, каде сте? Се вариме во лонецот! Фати ме ако можеш, Азриел! Штрумфови, наваму! Злато! Планина од злато! Азриел, фати ги! Не им дозволувај да избегаат! Сега, Штрумфета! Еден ден, бедни скапани штрумфови, ќе ми платите, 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 платите! О, Гаргамел, ги кажуваш најубавите работи. А, успех! Некогаш е потребна напорна работа и многу неуспеси пред експериментот конечно да успее. Ура за Веле Штрумф! Ура! О, Веле Штрумф, како можев да се сомневам во тебе? Муа! Токму така. Не може да веруваш на сѐ што ќе прочиташ, секогаш го кажувам тоа. Затоа не поверував дека Веле Штрумф ги има изгубено. Ги има изгубено моќите. Добро, барем кога ќе се ослободам, ќе бидам богат, Азриел. Богат, богат, богат. Што е ова? Веле Штрумф. Тој стои зад ова. Ау, ќе им вратам за ова. Ќе им вратам на сите.